И денеска не беше избран председател на собранието, качен на тиранската платформа. Нашите пораки ги слушнаа сите амбасадори. Некои со поотворени уши, некои не, меѓутоа добро дознаа што ние бараме и на што инсистираме, од што не одстапуваме. Ден да се собереме овде за да прославиме конечната победа. Победата за една единствена, за унитарна, за заедничка Македонија, во која сите заедно ќе живееме како сложните браќа од приказната.